По 23 дена од трагедијата, полицијата ја заврши истрагата за пожарот во Тетово, но кои се причините и евентуалните виновници сѐ уште не се открива. Од обвинителството информираат дека Одделот за криминалистичко-технички испитувања и вештачења испратил документ кој сега обвинителите и истражителите ќе го анализираат. Сепак, засега од обвинителството не откриваат повеќе детали, така што нема никаква информација дали МВР успело да утврди како избувнал пожарот во кој живи изгореа 14 луѓе. Дејствијата за утврдување на причините за настанатиот пожар кои ги преземаат петмината обвинети континуирано се одвиваат. Во моментов се врши сослушување на членови на комисии за имплементација, следење и технички прием на модуларните монтажни контејнери кои биле со решение формирани од Министерството за труд и социјална политика. Во моментов депонирани оставки кај премиерот има од министерот Венко Филипче, заменик министерот Илир Хасани, како и двајцата директори на Тетовската клиника, но тие сѐ уште се во фиоката на Заев, а одлуката дали ќе ги прифати или не, тој ќе ја донесел кога ќе биле објавени причините и евентуалните виновници. Јас знам дека форензичките извештаи и анализите на вештачењето со сѐ се при крај. И навистина очекувам да се објават. Ден поскоро, тока е подобро, еве, за да ги решиме сите овие дилеми. Животот продолжува, политичарите се во кампања, се случуваат секојдневни активности, ред е да се објави тој извештај, за да можам секако и јас да го кажам својот став по повод понудените оставки од министерот, заменик министерот. Инаку за оваа трагедија одговорност сѐ уште нема понесено никој, иако опозицијската ВМРО-ДПМНЕ побара. Собранието засега не може да ја формира анкетната комисија за пожарот во модуларната болница во Тетово. Спикерот Талат Џафери вели дека законодавниот дом не можел да се меша во судски надлежности и тие ќе чекале прво да завршела истрагата, па дури потоа можела да се формира комисијата.